Историското Штипско Ново Село ќе го враќа својот автентичен изглед преку заеднички прекугранични проекти меѓу Македонија и Бугарија, финансирани од фондовите на Европската Унија. Предвидено е да се реконструира една од старите куќи, донација од кардиохирургот со штипско потекло Жан Митрев, која ќе го задржи изворниот архитектонски стил и ќе биде пренаменета во сместувачки капацитет. Дополнително ќе се инвестира и во сместувачките капацитети на бањата Кежовица, а целосно ќе се уреди локалитетот Л'аџи, од каде извира геотермална вода. Станува збор за една туристичка понуда и јакнење на капацитетите со изградба на сместувачки капацитет во историското Ново Село, кое што е музеј под отворено небо, реставрација на локалитетот Л'аџи, извор на минерално-термална вода, и реконструкција на сместувачкиот капацитет при бањата Кежовица. Штипско Ново Село има потенцијал да привлече домашни и странски туристи. Освен старите куќи заштитени со закон, црквата Успение на Пресвета Богородица и ретките икони, маалото кое во предилинденскиот период бил револуционерен центар, со своите споменици и објекти, претставува вистински музеј под отворено небо. Ваквите проекти се клучни за збогатување на туристичката понуда, посочува Јорданов. Ова се проекти кои не само што ќе предизвикат за развој на туризмот и за создавање на една клима за меѓусебна соработка, туку и ќе не мотивираат да продолжиме и понатаму и верувам дека ова е само продлабочување на една успешна соработка и приказна која со општина Гоце Делчев ја имплементираме благодарение на соработката со ресорните министерства. Во рамки на овој проект за меѓугранична соработка, во која партнер е бугарската општина Гоце Делчев, Штип ќе добие 240.000 евра.